Јас сум Стефан Петровски, обичен Македонец, кој живее и работи во Македонија. Оваа година ќе учествувам на Илинденскиот пешадиски марш до Крушево, во чест на македонскиот празник Илинден. Организатор на овој марш е Здружението Аманет Македонец за Македонец од Скопје. Оваа година ќе учествуваме двајца. Јас, Стефан Петровски од Куманово, и Дејан Гавровски од Скопје. Јас ќе тргнам на 27 недела, в Бели Мугри, од место на тргнување Спомен Костурница, Куманово. Првиот ден ќе одам сам, пеш, до скопската населба Маџари, каде ќе примеме благослов за нашиот марш во црквата Свети Спас. Официјален старт на маршот е 28, каде заедно ќе тргнеме со Дејан Гавровски и се планира да пристигнеме на 1 август преку вечерина во Крушево. Планирано е дневно да поминуваме 30 до 40 километри, каде на 2 август ќе положиме цвеќа на споменикот Мечкин камен. Подготовките за маршот се одвојуваат неколку месеци наназад, поминувајќи речиси секојдневно по 20 километри, а некогаш и над 40. Главната организација ја има Здружението Македонски Аманет, Македонец за Македонец од Скопје, кои се задолжени за логистичка организација, возило за придружба, места за преноќување. Идејата ја добив од коњаниците кои секоја година патуваат до Крушево, а пресудно беше мојата средба со Дејан Гавровски, кој минатата година тргна пеш до Крушево, но поради повреда не успеа да стигне до Крушево. Пешачењето е препорака за подобро здравје од лекарите, па да се надеваме дека оваа година ќе не послужи здравјето и ќе имаме среќа, со Божја помош ќе успееме да го завршиме овој Илинденски марш. Македонецот се раѓа да се бори за Македонија до својот последен здив. Јас сакам да дадам придонес во зачувување на македонскиот национален идентитет, јазик, култура, традиција. Секоја генерација има своја борба. Илинденците и партизаните тргнале со пушка за ослободување на Македонија. Европскиот парламент во резолуцијата го избриша македонскиот јазик. Соседите го негираат јазикот, идентитетот, ставаат сопки. Го попречуваат нашиот пат кон Европската Унија. А ние Македонците сакаме мирно да живееме и да ја градиме Македонија, рамо до рамо со останатите народи, европски народи. Македонија е земја под сонцето, но и земја на сонцето. Младите тука живеат да ги остварат своите желби и идеи. Сите можеме да дадеме придонес во македонската кауза. Вие новинарите преку медиумите, младите преку социјалните мрежи, а јас и Дејан ќе пешачиме и ќе разговараме со луѓето за славното борбено минато и светлата иднина на Македонија. Во 1903 година Никола Карев, претседателот на Крушевската република, повикал: „Елајте, браќа, под барјакот на републиката.“ Јас во овој момент ве повикувам сите, ајде заедно да го зачуваме македонскиот идентитет, јазик и култура. Јас не барам слава, туку посакувам до година да има повеќе луѓе кои ќе пешачат, и тоа од сите краишта на Македонија. Посакувам ова да прерасне во традиција, да не се заборави крвта пролеана за Македонија. Ги повикувам сите кои можат да го помогнат овој марш, тоа да го направат во пијалоци, спортска опрема и други работи, кои сакаат да донираат. Заинтересираните можат да ме контактираат на мојот мејл stefan_valdes@hotmail.com. Би било убаво финансиски Илинденскиот марш да биде поддржан преку жиро сметка на Здружението. Да живее Македонија!